И ми дојде Господовото слово и рече, не земај жена за себе и немај ни синови ни керки на ова место, зашто Господ зборува вака за керките и синовите што ќе се родат на ова место и за мајките што ќе ги раѓаат и за татковците кои ќе ги имаат во оваа земја. Тие ќе умираат со непреболна смрт, никој не ќе ги оплачува, ниту ќе ги погребе, ќе се претворат во гној за ораниците, ќе изгинат од меч и од глад, а нивните трупови ќе им бидат храна на небесните птици и на земните зверови. Да, Господ зборува вака, не смееш да влезеш во куќата на жалост, не оди да тажиш, ниту да ги сожалуваш, зашто јас му го скусив својот мир на тој народ, зборува Господ, љубовта и сомилоста, ќе изумре големото и малото во оваа земја и никој не ќе ги закопа. Никој не ќе тажи над нив, ниту ќе прави зарези заради нив, ниту ќе ја стрижи косата. За оној во жалоста не ќе раскршуваат леп, за да го утешат заради покојникот, ниту некој ќе му додаде чаша на утека заради смртта на неговиот татко или на неговата мајка. Не влегувај во куќа каде што прославуваат за да седиш со нив и за да се гостиш, зашто вака зборува Господ над војските Израелевиот Бог. Еве ќе направам да ги снема од ова место и пред вашите очи и во овие денови воскликнувањата на радост и веселба и гласовите на младоженецот и на невестата. А кога ќе му ги објавиш на народот сите овие зборови, па те прашаат зошто Господ ни се сака ни сусета ова голема несреќа? Во што е нашето злосторство и во што се нашите гревови што ги направивме против Господ нашиот Бог? Тогаш одговори им: во тоа што вашите татковци ме оставија, говори Господ, и трчаа по тугите богови за да им служат и за да им се клањаат. А мене ме оставија и не го запазија мојот закон, а вие направивте уште полош од вашите татковци, зашто еве, секој се поведува по закоровеността на своето лошо срце, а мене не ме слуша. Затоа ќе ви истерам од оваа земја во земја што ви е непозната, како што им беше и на вашите татковци, таму ќе им служите на туги богови дење и ноке, зашто веќе нема да ви се смилувам. Затоа еве доаѓаат дни, говори Господ, кога веќе не ќе се зборува живиот ми Господ кој ги изведе Израелите синови од египетската земја, но живиот ми Господ кој ги изведе Израелите синови од северната земја и од сите земји во кои ги протера. Зашто ќе ги вратам во нивната земја што им ја дадов на нивните татковци? Еве ќе испратам многу рибари, говори Господ, кои ќе ги уловат, а потоа ќе доведам многу ловци кои ќе ги гонат од сите гори и од сите бречиња и од сите пештерски цепнатини, зашто моите очи ги следат сите нивни пати. Нема да избегаат, ниту нивното беззаконие може да се скрие од моите очи. Двојно ќе им ги наплатам нивното беззаконие и нивните гревови, зашто со труповите на своите грозоти ги осквернија мојата земја и моето наследство го исполнија со гнасости. Господи, сило моја и тврдино моја, прибежиште моје во деновите на неволја, кај тебе ќе додат народите од краиштата на земјата и ќе зборуваат. Нашите татковци ни оставија само лага, ништожество и немок. Та создава ли човекот сам за себе богови, тоа никако не се богови. Еве ќе направам да почувствуваат овој пат на вистина да ја познаат мојата рака и мојата сила и ќе знаат дека името ми е Господ.